Здравомце, девојки и дечиња. Нема да го кажам мојот интро како што го кажам во секој видео, бидејќи ова видео ќе биде од по-озбилен тип. Од каде да почнем? Премногу е комплицирано, но од некаде мора да се почне. Поздрав до неа, нема да кажам кој е. Ама веќе неколку месеци ми се допаѓа едно девојче, ама на никој начин не успеав да добрам до нејзе и цело време беше само допишување на другарски начин. А тој мој другарски начин премина граница кај што не треба. И едноставно тоа девојчето си има фата на момче. Ја не можам да се мешам во приватен живот. Така да само знам дека ја сакам, ама таа мене не. А и ние машките генерално треба да биме постабилен тип, ама еве ви моја емоција како јас како ја се реагирам кога ќе спомнам тема љубов. Тоа девојче што јас го сакав, беше убаво. Карактер, однесување, значи се беше перфектно, ама дојде момент кога што јас треба да сам крајно на ваша ситуација, а тоа е на некој начин да пробам да се повлечам, бидејќи увек пораз не или победа, ама девојчето што јас го сакам не е моје, туга е на некој друг. А се што беше во моја можност направив, но за жал ништо не успеа. А може би и девојчето ме прав, може би сум град, може би сум... Неам добра ставка, не знам, но не знам. Се испомешано, ама знам дека ова ми било најголема љубов која сум сакал да ја придобијам. Ама, за жал се деси тоа што се деси, не е моја, има друг дечко, а јас ќе пробам на некој начин да го заборвам тој момент каде што преминав граница. Бидејќи сите треба да се прифатиме такви како што сме, ама овој момент каде што на мене срцево ми пука, срцево ми е парам парче, ама тоа е че толку многу ми го изгори срцето, што се вика вреди војна да се води за неа. Генерално знам дека многу машки срца чукаат за тоа девојче, ама кога што вика старите, 100 души ја сакаат, еден ќе ја земе. Епа некој веќе ја земал и ја не можам тука да се мешам. Само знам дека можеби ќе се пронајде во видеото, ама се надам друг никој не, бидејќи љубов комплицирано е. Не знам, комплицирана тема е. Не ми е добро да се тресам. Ама ние машките треба да издржиме. А ништо чудно и машко да заплачи за девојка. Така да се надам дека ќе ја преболам, дека ќе дојде ден кога можеби ќе ја имам, ама сега за сега се оди во пропаст. А оди во пропаст бидејќи јас бев многу директен. Не почнав како си што си, туку директива заљубен сум во тебе и девојче што ќе прави, исплашено и тоа е. Само знам, еве ќе кажам поздрав до виолинистот. И се надам дека ќе дојде ден кога ќе ме засака. Така да ќе пробам да ја преболам ова љубовна болка и да фатам точен парад. А таа што ми го скрши срцето, ми го скрши.
Не можам да се лутам бидејќи не е нејзин живота. Што сака тоа си прави? Ја не сум шеф на нејзиниот живот. Така да... Виолинистот нека биде среќен. А јас... ќе те јавам некој. Виолинистот среќни празници. Ти посакам се на љубов и да се надеваме дека некој ден ќе ти имам. Така да... Тоа е тоа. Љубов е детска игра, ама никој фер не игра. Тоа делче што го сагам е по-скапо цена од оце. Значи, за неа не можам ни пари, ни николи, ни куки, ни станови, ништо не може да се мери со незината добрина. Така да, тоа е тоа. Нека биде сакна, нека си ватера животот. Ја не можам да ја се мешам, ама знам дека само ја сакам. Ете, од далеко ќе сакам, од страна. Така да, тоа е. Да сакам не се кажува, туку се докажува. Така да, и настанно кажа што ми лежеше на душа и тоа е тоа. Ти си поубава од сон. Мегу жени милион. Боље бити пијан него стар. Боље бити пијан него стар. Вино не зна да смо некад били средни пар. Изминатото денонок и јас кем трауми во срцево. Да сакам.